Одлични борби беа прикажани на државното јуниорско првенство на Македонија што се одржа во Скопје, а според информациите, најдобриот потег на првенството го направил борецот на Балканец Александар Донев во полуфиналната борба со Рамадан Мустафовски од ТФЮС. Александар Донов на крајот беше втор во категоријата до 84 килограми. Севкупно борачите на Балканец освои едно прво, четири втори и едно трето место. Прво место во категорија до 96 килограми освои Михаил Николов, а втори во своите категории беа Марти Стојанов во категорија до 55 килограми, Александар Донев во категорија до 84 килограми, Џан Назифов во категорија до 96 килограми и Иле Харалампиев во категорија до 120 килограми. Екипно најдобар пласман оствари боречкиот клуб Лирија Скопје, прва со 34 бодови, втор е Балканец Штип со 26 бодови, трето место освои ТФЮС Скопје со 8, а екипите на 7 мај Леов од Прилеп, Бучим Радовиш, Спартак Кочани и Студеничани Скопје освоија по 5 бодови. Инаку, според информацијата од Дејан Богданов, потпретседател на Федерацијата на боречки спортови на Македонија, во Скопје на подготовки се борачите кои ќе настапат на Европското школско првенство што ќе се одржи во градот Белград, Република Србија. Под раководство на тренерот на репрезентацијата Давор Тасев се и тројца членови на Балканец од Штип, и тоа Стефан Штериов, кој ќе настапи во категорија до 35 килограми, потоа Ненад Панов во категорија 42 и Филип Тасев, кој ќе настапи во категорија до 53 килограми. Македонската школска репрезентација за Белград ќе отпатува во четврток, а првенството ќе се одржи во престојниот викенд.